Почитувани граѓани, ДПМНЕ се фатени во нова лага. Немаат собрано валидни законски потписи за нивната кандидатка Гордана Силјановска. Ништо не е променето во ДПМНЕ. Тоа е истата партија од минатото, која функционира со ширење невистини. ДПМНЕ помпезно на пресконференции се фалеа дека за неколку часа биле собрани потписи, и тоа повеќе од потребните. Но се покажа дека не е така. ДПМНЕ повторно ги излажаа граѓаните. Како што ги лажираат анкетите, така се обидоа да ги лажираат и собирањето потписи. Бидејќи немаат собрано валидни потписи за својата кандидатка, ДПМНЕ ја поднесоа кандидатурата во ДИК со потписи од пратеници, а не со потписи од граѓани. Зад кандидатурата на Стево Пендаровски застанаа 22 449 граѓани, а зад Гордана Силјановска само 40 пратеници од ДПМНЕ. Силјановска е само продолжена рака на нејзината партија. Ниту ДПМНЕ, ниту Силјановска не можат да донесат промени на подобро. На граѓаните не им треба претседател кој ќе биде продолжена рака на Белата палата. Партиски послушник, на граѓаните не им треба реприза на Иванов. На граѓаните не им треба уште една катастрофа како во Скопје. Затоа граѓаните на изборите ќе изберат европска иднина со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Стево Пендаровски.